Хаосот на хируршките клиники не го загрижува организацијскиот директор на Торакална. Алфа дознава дека тој и неколку соработници од хирургија шетаат на службено патување на Азурен брег. Од Министерството за здравство не добивме одговор зошто во вакви алармантни ситуации директори од најпогодените клиники одат на службени патувања, додека стотици пациенти се оставени на цедило. За овие две недели, откако салите за операции не работат поради хаваријата со кислородните пумпи, се одложени повеќе од 700 операции од различен вид. Ако се земе во предвид дека во 18 хируршки сали на Клинички дневно се прават по најмалку три оперативни зафати, тоа се 54 операции дневно. Овој број, помножен со 13 дена, покажува дека изгубени се 702 операции. За жолчка, слепо црево, колки или протези на колено, пациентите остануваат на чекање, бидејќи во ГОП „8 септември“ и „Свети Наум Охридски“ се оперираат само итни случаи. Извори на Алфа од двете установи брифираат дека на Клиника се оперираат повторно селективни случаи, додека сите итни се препраќаат во двата хируршки центри. Од „8 септември“ велат дека дополнителен проблем е тоа што при крај се и со материјали кои се неопходни за хируршки зафат. И додека вработените на хируршките клиники немаат поим кога ќе почнат со интервенции, најпогодени се пациентите кои со месеци чекале да се најдат на листата. Од докторите, единствен загрижен е директорот на хируршката болница „Свети Наум Охридски“. Тој пред два дена алармираше дека ни се заканува сериозен колапс на системот, ако хируршките сали не почнат што поскоро да функционираат. За жал, тоа што се случува таму не би знаел до кога би траело и сигурно дека ако продолжи, ќе се исполнат капацитетите и можеби ќе треба да се размислува за активирање на некои центри во внатрешноста, да можат оние случаи што вообичаено и без ова ги праќаат овде, сепак да се третираат во матичните хируршки установи. До сега ниту еден од директорите на хируршките клиники не изустија збор во јавноста да им дадат поддршка на пациентите, но и да побараат од здравствените власти што поскоро да се реши проблемот. 13-ти ден не работат операционите сали и сите ги чекаат анализите од Германија, кои треба да покажат од каде е смрдеата во хируршкиот блок на Клинички.